специјалните рецепти не мора да ги подготвуваме само за празниците. Дозволете си раскошни, свежи и превкусни десерти и во летото, но и преку целата година. Кремови, торти или разни пецива, а најдобриот дел, подгответе ги лесно, брзо и забавно со вистинскиот апарат. Ви го представуваме новиот подобрен Делимано Кујнски робот Pro. Сега достапен во ограничено издание со бисерно бела боја. Со озголемена моќност од дури 1400 вати, подолготраен метален механизам, подобрен дизайн со LED светло, како и вградена SmartSoft технологија која овозможува постепено зголемување на бројот на вртежи, со што се спречува прскање, но и се продолжува животниот век на производот за 40% подолго. Дизајниран за професионални резултати, по пристапна цена од само 7990 денари, необходен во секоја кујна. И уште повеќе, за повеќе идеи за вас, подготвивме и е-книга со разнобојни летни десерти, која може да ја симнете бесплатно на delimano.com.mk. Меси, мати, миксира, а бидејќи не е обичен миксер, туку кујнски робот, може да се надгради за да меле, сечка, блендира, прави тестенини и уште повеќе, според вашите потреби. Да ве прашам, зошто готвиме разни јадења дома, но левот го купуваме? Заради месењето, но добрата вест е што сега има кој да го направи тоа за вас. Сигурно го сакате мирисот на домашни пецива, но месењето е навистина напорно, а потоа имате неред во кујната за чистење. Делимано кујнскиот робот ја завршува работата наместо вас. Ова е додатокот за месење. Многу лесно се мести. И потоа ја завршувате работата само со едно вртење на копчето. А резултатот? Совршено мазно тесто. Домашно и здраво. Делимано кујнскиот робот има вградена SmartSoft технологија, која овозможува постепено зголемување на бројот на вртежи, со што се спречува прскање, но и се добива помазан резултат. Тој за вас ке измеси совршено тесто за леб, кифлички, колачиња или пица. И тоа многу подобро, отколку да го месите на рака. Тајната е во планетарното движење. Додатокот се движи околу неговата оска, додека главата се движи во спротивна насока, па ги опфаќа сите состојки во садот. Затоа добиената смеса е рамномерна и нема остатоци по зидовите на садот. Моето семејство многу сака пица. Порано, месењето на тестото ми одземаше многу време и ми беше многу напорно. Сега, Делимано роботот меси на место мене, а ја за тоа време ги подготвувам состојките. Така, сите дома сме среќни. Најважното нешто кое ви го дава Делимано кујнскиот робот е времето. Една наједноставна торта може да ја подготвуваме со часови, но не и со Делимано роботот. Ова е маталката, со која ќе подготвиме разни филови за торти, смеса за палачинки, мафини и слични десерти. Моќен и ефикасен, новиот Делимано кујнски робот Pro има моќност од 1400 вати за совршени резултати при секоја задача. Има стабилна основа и е направен од најквалитетни материјали. Сега ќе го тестираме додатокот за миксирање. Направен е од нерогасувачки челик. Да видиме како ќе ги измати белките, што е потребно во многу десерти. Со Делимано кујнскиот робот, секој може да биде готвач. Погледнете, дури останува на лажицата. Делимано кујнскиот робот има и штитник од прскање, па лесно може да додадете состојки, а многу е лесно и ракувањето. Со Делимано кујнскиот робот лесно се готви, но тој потоа и лесно се чисти. Садот и додатоците може да се мијат и во машина. Нарачајте го уште веднаш новиот Делимано кујнски робот Pro во ограничено издание со бисерно бела боја. Основниот сет вклучува основа со моќен мотор од 1400 вати и модерен дизайн, сад од енерѓосувачки челик од 4,5 литри, штитник од прскање со дел за додавање состојки, три основни додатоци за месење, матење и миксирање. Со 6 брзини и SmartSoft технологија. Дополнително за вас подготвивме и е-книга со разнобојни летни десерти, која може да ја симнете бесплатно на delimano.com.mk. Бидејќи ова е кујнски робот, а не обичен миксер, дополнително може да нарачате додатоци за мелење месо и колбаси, сечкање и рендање, за тестенини или пак блендирање, според вашите потреби. Така ќе добиете уште повеќе функции со еден моќен апарат. Кујнските роботи може да ве чинат и повеќе од 15.000 денари, но сега Делимано кујнскиот робот Pro во ограничено издание со бисерно бела боја ќе го добиете со пристапна цена од само 7.990 денари. Нарачајте го уште веднаш вашиот Делимано кујнски робот Pro по цена од 7.990 денари или на 10 месечни рати по 799 денари со кредитни картички. Јавете се уште веднаш на телефонскиот број што го гледате на екранот или нарачајте на delimano.com.mk.
Америка. Побрзајте, количините од ова летно издание се ограничени.